Италијанските лозија ги испразнија градовите од истокот. Во потрага по подобар живот со торби полни храна, бугарски пасош в џепи со надеж дека сезоната за работа ќе им донесе плодна печалба. Само за три дена заминаа 500 луѓе од Делчево и Каменица, најавувајќи ја сезоната за работа на италијанските лозија. 6 евро од ден, од саат. 6 евро и 8 сата работиш, 9, зависи како ти речат. За тука работиш, за 200 денара работиш. Таму две надници, тука една плата наша. Толку е приходот. Планираме по 2000 да донесеме чисти. Вработени и невработени, работници, но и административци заминуваат на печалба. Меѓу нив е и 41-годишната Јулија, која со години работи на италијанските лозија. Па 2, 2 и пол месеца колку имаме услови за работа. Значи, притисокот е подруг, начинот на работа е подруг. Таму работниците ги ценат малку на подруг начин. И се е малку подруго. Овие луѓе не се горди што заминуваат, но нив ги тера егзистенцијата. Па јас сам там стално, мислам, 8 години. Фамилијарно сам тамука, ама јас сам кај газда, не сам преку тие кооперативите. За живење има. Тука нема ни за леб, и мора да. Друго што да правам? Три автотранспортни фирми возат секој втор ден за Италија. Секој трети ден по три автобуса. Мислам од нашата компанија. А плюс другите компании што имат, нагло се бега народот. Колку компании водат? А има три компании. Плюс со коли, плюс комбиња што носат, има многу. Многу луѓе. Значи, моментално оваа сезона ние имаме пренесено околу 350, 360 до сега. Овде се празнат градовите, а во Италија се полнат училиштата. Кажуваат дека има у Пиемонте околу 40.000 македонци. 210 ученици имало од прво до осмо одделение. Тоа го знам, тие информации. 130.000 у Италија дека биле комплет македонци. Тие се званични бројки од, мислам, од државата. Сезоната за работа по европските лозија ја започнува Италија, а ја продолжува Швајцарија и ќе трае се до крајот на септември. Се очекува илјадници македонски печалбари ова лето, надежта за подобар живот да ја побараат на плантажите со лозија, но колку од нив нема да се вратат.